Бројот на несреќи со фатален исход во градовите е помал во однос на ненаселените места, а според статистиката најголем дел од нив се случиле за време на викендите. Како најкритични се покажале летните месеци, односно само во јули и во август се забележуваат околу 29% од вкупниот број на загинати лица. Поред анализите, минатата година во сообраќајни несреќи животот го загубиле 125 лица, што во просек изнесува 6,25 лица на 100.000 жители. Од вкупниот број загинати, 20 биле пешаци, 18 мотоциклисти, а 5 велосипедисти, додека пак според возраста, најголем број жртви бележи возрастната група од 41 до 54 години, вкупно 41 лице, а во статистиката се нотирани и 3 смртни случаи на лица до 14 години и 7 лица на возраст од 15 до 19 години. Од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот на патиштата велат дека иако се бележи тренд на подобрување, се уште не е постигнат посакуваниот прак на безбедност. Минатата година беше година со најмал број на жртви во сообраќајни незгоди. Се разбира, придонес за тоа се засилените акциски контроли на Министерството за внатрешни работи. Целта е што е можно повеќе да се намали бројот на сообраќајни незгоди и особено на оние тешки сообраќајни незгоди во кои што имаме жртви. Затоа што еден живот спасен е голем успех и за Министерството за внатрешни работи, но и за сите други институции кои што имаат придонес нели во целата ова сообраќајна култура. Минатата година се регистрирани најмал број на жртви во последните 10 години, а според безбедноста на сообраќајот, Македонија е второ најдобро рангирана земја во регионот, веднаш зад Словенија.